Кој да изнервирам денес? Не нервирам никој. Нема шанси тоа да се деси. Чекај да видиме што ми пратиле. Ива, Мели. Мели. Може, може. Си го бара Мели со вакви видеа. Оу, ќе си го добие сега. Леле, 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 што ми текна. Дојди ми, Мели. Тумач да не, дојди ми, Мели. Оу, што беше пресудно? Мислам дека започна сѐ откако короната не затвори сите дома и не знаев што правам по цели денови и ги гледав сите што прават на Инстаграм и не можев да издржам да не изреагирам. Изреагирав на првиот човек што беше, не ми текнува кој беше првиот. Али така почна сѐ. Веќе имав одредена бројка на фоловерс стекнато низ годините и ова беше само како одскочна даска. Едвај чекам некој да се изглупира на Инстаграм и јас да ја објавам кај мене на профил. И при тоа да имитирам. Често ми пишуваат дека сум позитива на денот. Ха-ха-ха-ха-ха, неколку реда. Најлошите обично ги објавувам, да, а најлошите се најчесто закани или како јас сум бил сексист, шовинист, сатанист имав, покачив религија, ова не знам дали ќе смее да објавите, али да, повторно уште еднаш прашање. Од Инстаграм светот не следам ништо, али многу слушам рап музика, така да Eminem ми е идол уште од мал и останати да не ги набројувам се, да не им правам бесплатна реклама. Добро. Па, некои не се замараат, некои пробуваат да не се замараат, некои се снимаат дека не се замараат, ама длабоко им се гледа дека се замараат и тоа ми дава уште мотивација пак да ги објавам. А некои едноставно се нервираат и идат кај мене у коментари, се препуцаваат со луѓе. Повеќето ми ги праќаат тие што ме следат. Као, еј, види ова или овој, нели, не дискриминирам, ама повеќето се женски, за жал. Зависи која ќе ми остави највеќе впечаток, која највеќе се изглупирала, која највеќе не прави смисла со тоа што го постирала, али ако сите три се добри, може и сите три да одат. Немам проблем. Ама не знам ни јас што ми е. Главна цел на Инстаграм немам, искрено, некој моментот. Само почнав да се снимам, од секогаш сум сакал да се снимам. Гледам дека луѓе полека ме прифаќаат и стварно немам некоја зацртана цел. Да, дефинитивно. Сакам на YouTube да одам. Сакам да правам подолгометражни скечеви од тие што се на Инстаграм. Не знам. Барав помош од публика, прашав публика. Ми дадоа неколку идеи, може ќе снимам некој од тие, може не. Искрено не ми беше некој многу голем ачивмент, 25.000. Сам супер е, јас сум среќен што имам, али не знам, не го осеќав како нешто многу посебно во мојот живот.